Лажни сообраќајки за изнуда, брзи кредити, SMS пораки во име на државните институции за прибирање лични податоци, наводни чудотворни лекови, измислени интервјуа со познати личности за криптовалути. Ова се само дел од шемите на измамниците кои оперираат преку интернет и телефонските броеви, со единствена крајна цел да ви испразнат сметката, а за возврат да не добиете ништо. Полицијата со полни раце работа, до нив стигнуваат бројни пријави од граѓани кои или се измамени или биле на раб да прифатат да ги дадат своите податоци во различни ситуации. Некои од случаите добиле епилог. Сторителите се пронајдени и за нив има кривични пријави. Вирално ширење на лажни интервјуа и постови во кои се користат име и слика на познати доктори и естрадни уметници, при што користејќи го нивниот углед и популярност, без нивно одобрување се разбира, се користеле за рекламирање на некакви производи. Најчесто станува збор за чаеви, за лекување на различни видови на заболувања и така натаму. Како и за сите други кривични дела, така и за пријавите за злоупотреба на лични податоци, секторот за компјутерски криминал при Министерството за внатрешни работи го известува основното јавно обвинителство. Измамниците кои телефонски стапуваат во контакт со потенцијалните жртви, од кои најпознати се случаите со измислена сообраќајка на близок роднина, најчесто имаат предходни информации за семејството. Пред неколку дена во еден ден две повозрасни жени беа излажани со таква приказна, зашто дале дури 14.000 евра. Од почетокот на годината до денес, до МВР се пријавени 16 такви случаи. Затоа оттаму повикуваат на внимателност да не се преземаат брзи чекори, од кои подоцна некој ќе профитира. За да се спречат ваквите појави, прво што треба да сторите е да се јавите во полиција. Апелираме до граѓаните да не наседнуваат на различни видови на SMS пораки, телефонски повици или што и да е друго за наводни сообраќајни несреќи, барања за споделување на лични податоци, банкарски сметки и така натаму. Притоа, секое сомнително барање да го пријават во најблиската полициска станица. Инаку фишингот или онлайн измамите постојат низ целиот свет. Измамниците најчесто ги прават преку електронски пошти или пораки кои наликуваат на постоечките и веродостојни институции и фирми. Со само неколку кликови тие можат да добијат пристап до кориснички имиња, лозинки и податоци од кредитните картички.